Во гостиварското село Вруток започна реализацијата на проектот „Почувствувај го здравиот рурален живот“. Активностите ги спроведуваат Федерацијата на фармерите на Македонија и Албанскиот земјоделски совет. Се очекува со него да се подобри економската состојба на руралното население во пограничните региони Полог, Пелагонија, Елбасан и Дибра. Меѓусебната соработка, едукацијата за руралниот развој, промоцијата на традиционалната храна и селскиот туризам се придобивките кои треба да им ги донесе проектот на локалните жители во пограничните региони, особено за младите и жените фармери. Амбасадорот на Европската Унија во Македонија, а Иво Орав, се надева дека овој тренинг центар ќе го раздвижи туризмот од двете страни на границата. Is supporting this training center here. Пограничните проекти секогаш имаат поголемо значење затоа што носат поголем број на туристи, меѓутоа носат и поголемо значење за економскиот развој на двете страни од границата. Тренинг центарот, сместен во поранешната општинска зграда во Вруток, го поздравија и министерот за локална самоуправа Тахир Хани и гостиварскиот градоначалник Невзат Бејта. Очекувам дека овој проект ќе биде многу успешен во интерес на граѓаните што живеат во руралните средини, во однос на една добра соработка меѓу Република Албанија и Република Македонија. Во тоа насока очекувам дека фармерите од двете страни ќе можат да имаат добра комуникација во насока на подобрување на животот во руралните средини и во албанска страна и во Македонија. Тука ќе се тренираат многу селани за да го развиваат фамилиарниот бизнис и тука да се развива и земјоделството и сточарството и пчеларството и сите производи што ќе ги произведуваат селаните ќе бидат користени од нашите граѓани за да имат подобар живот. И овие критериуми што ги прават од Европска Унија и финансиите што ги делат од Европската Унија преку ИПА програма 2 за погранична соработка оди во интерес на сите граѓани. Во Центарот за обука во Вруток ќе се спроведува едукација на фармерите за новите технологии во земјоделството, агроеколошките мерки, маркетингот и брендирањето, руралниот туризам, како и за развојот на претприемничките вештини. Ние ќе допринесеме како организација не сами, заедно со европските фондови, како што тоа е случај сега преку ИПА програмата. Затоа ние зборуваме, сами не можеме ништо. Тука се вклучени и луѓето од локалната самоуправа, тука се вклучени и сите луѓе од невладиниот и владиниот сектор, се со цел да покажеме дека сега ништо не измислуваме, него производите кои што ќе ги мапираме во овој регион, ние само ќе додадеме вредност, ќе направиме овие производи некој да ги посакува, тие производи некој постојано да ги препознава и на крај ќе направиме регион кој што ќе биде посакуван не само локалното население, него и од туристите, не само нашата земја и надвор од неа. Me mbështetjen e partnerëve tanë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Благодариме исто и на Соединетите Американски Држави и на Европската Унија за нивната помош во иницирање на легислативата во ова поле, за да се овозможи слободен проток на луѓе и идеи, за да луѓето се запознаат со овие типични производи на регионите и на тој начин да се подобри соработката. Проектот „Почувствувај го здравиот рурален живот“ се спроведува 18 месеци со финансиска рамка од 161 721 евро и е дел од ИПА програмата на Европската Унија за прекогранична соработка.